Јас лично, кога сум била имала депресивни епизоди, ме нарекувале дека сум мрзлива, дека сум слабак, не сум борец во животот, потоа ми нуделе джоин пријателите, да не пијам лекови. Значи со некое обвинување, практично. Секогаш со обвинување, а многу често и со невидливост. Ништо не ти е, бидејќи тоа е психичка болест, нема снимка, ренген снимка, кај што можеш да видиш дека е постои одредено заболување. Тука не се гледа ништо и ништо не ти е. А болките што ги чувствувам јас во тој момент, никој не може да ги забележи. Да, има промена, бидејќи се зачерни во мисла. И во мисла имавме проект психотерапија, ги водеше една прекрасна личност, Тина. И таму бевме и здрави, и болни. Значи, секој што сака да работи на своето ментално здравје, бидејќи не мора да си со диагноза за да работиш на своето ментално здравје. И видовме дека секој човек чувствува притисоци. Идевме на кафе, се дружевме и се разбиравме меѓу себе и многу подобро се чувствува во врска со себе си и дека вредам. Значи имав чувство на безвредност предходно.